Поради пандемијата на вирусот COVID-19, пописот на населението, домакинствата и становите спроведен од Републичкото биро за статистика и закажан за во април, ќе се одложи за октомври, беше потврдено од Националниот завод за статистика во Србија. Се проценува дека поради пандемијата, најризични делови од пописот се изборот и обуката на околу 20.000 кандидати за инструктори и попишувачи, како и прибирањето на теренски податоци, и затоа што 15.000 попишувачи треба да излезат и да го посетат секој стан и куќа и да ги попишат целото население во рок од еден месец.